Здраво, јас сум Wi-Fi рутер. Сега ќе ви покажам каде треба да ме ставите во вашиот дом со цел сигналот да се шири колку што е можно подобро. Моето омилено место е во центарот на вашиот стан или куќа. Така сигналот се шири насекаде каде што ви е потребно. Најидеално би било да има колку што е можно помалку предмети и ѕидови помеѓу мене и вас. Најдобро можете да ги искористите моите капацитети кога уредите се наоѓаат во близина. Најидеална висина би била 1,5 метри од подот, бидејќи дури и подот го апсорбира мојот сигнал. Од оваа висина мојот сигнал е најблиску до вашите уреди или мобилни телефони. Но не ставајте ме тука. Ако ме затворите во мебелот, мојот сигнал нема да се шири лесно. Ако ме ставите во подрумска просторија, ќе се изгубам целосно. Сигналот е преслаб за тоа растојание, бетонот или тулите. Ако ме сокриете зад кабли и уреди, нема да можам да го ширам сигналот. Исто така, ако има метал околу мене, тоа може да го ослаби сигналот. Не припаѓам тука. Водата и другите субстанции го задржуваат мојот сигнал. Целосно сум бескорисен кога сум ставен до микробранова печка, бидејќи кога ова чудовиште се вклучува, ми ја зема целата моќ. Кога сум ставен покрај прозорец, мојот сигнал непотребно се губи надвор. Дефинитивно немојте да ме ставате зад ТВ приемникот. Не можам ништо да видам оттука. Мојот сигнал не може да пробие преку огледалото, тоа целосно го рефлектира. Дури и премногу електроника околу мене го ослабува мојот сигнал. Ако ги примените овие совети, ќе функционирам според вашите потреби. Доколку сѐ уште не можам да допрам до некои делови од вашата куќа или стан, можете да ги искористите моите помошници Powerline и Mesh. Дознајте повеќе за нив во следните видеа.